Поради големи температурни разлики, три инфаркти и 30 итни интернистички прегледи се третирани за само еден ден на интерното одделение во Штипската клиничка болница. Практично ние сме преполни со пациенти и честопати дел од пациентите кои што може би се на граница за хоспитализација или не, да мораме да ги вратиме на домашно лекување со одредени контроли кои што ќе им ги закажем на одреден временски период. Причината за вчера настанатата голема гужва од проблеми на ово оделение, меѓу другото е и времето. Луѓето кои што имаат прележен акутен миокарден инфаркт, потребно е секогаш при поладно време, просторот што е во пределот на градите, секогаш да биде што е можно добро покриен, затоплен, бидејќи при промена на температурата често пати може да дојде до провокација на срцева болка или така наречена ангина пекторис, и на тој начин тие болни се осеќаат нелагодно. Според лекарите, ова е опомена за сите хронично болни, но и останатите. Постои една акција кај матичните доктори. Голем процент на пациентите бидат да им биде направен еден скриник на кој што, со кој што ќе се види каква е нивната состојба од аспект на срцевата состојба и масните состојби кои што се во срце во крвниот систем. И на тој начин веќе ќе можеме порано да ги откриеме тие болни.